Еве завршија дните во кои се сеќававме на деновите во кои злото и неправдата достигнаа врв. Си спомнувавме на деновите во кои човечкиот род најмногу се оддалечи од Бога, на деновите кога луѓето му судеа и му пресудија, осудувајќи го Христа Бога на расплување и смрт. Но Бог на човечката омраза и зло одговори со трпение и љубов и победувајќи ги смртта и сите неправди воскресна на третиот ден. Затоа, тоа утро, дојдените на Христовиот гроб, ангелот ги прашал: зошто го барате живиот меѓу мртвите? Тој не е овде, а воскресна. Седете се, како ви рече, додека беше уште во Галилеја. Возлюбени во Христа воскреснатиот, ви ги јавуваме нерадосната вест и нерадосната вистина, слушнати најпрво од жените мироносици, а потоа и од Христовите ученици, апостолите, од првите вистински очевици и живи сведоци на Воскресението Христово. Затоа, сета наша вера, сиот на живот и привремен и вечен, се се подпира врз Воскресението на Богочовекот Христос.